Во фоајето на Центарот за култура Бели мугри беа прогласени најдобрите учесници и претстави што го одбележаа годинашниот драмски детски фестивал. Манифестацијата што во Кочани се одржа по осми пат, програмски и содржински беше најбогата досега. На неа учествуваа театарски групи од повеќе општини во Македонија, при што беа изведени вкупно 17 претстави. Гран При наградата за најуспешна претстава ја доби театарската група од Основното училиште Синиша Стоилов од Зрновци за изведбата на текстот „Ојле брада“ во „Животинска балада“, а во режија на Билјана Георгиева Гаврилова. Наградата за најдобро машко остварување му припадна на Никола Симоновски од Скопје, а за најдобро женско остварување беше прогласен настапот на Елена Мискоска од Кривогаштани. Наградата за режија им припадна на професорките Орданка Петковска и Лила Арсова од Велес, а за најуспешен сценски говор наградена е драмската секција при Основното училиште „Крсте Петков Мисирков“ од Радовиш. Награда за најуспешен аматерски драмски текст доби Анета Велковска од Скопје за претставата „Отровен лек“. Жири комисијата во состав Силвана Јаневска како претседател и Вита Ковачева и Перо Данилов како членови имала тешка задача да ги одбере најдобрите со оглед на квалитетот на претставите и учесниците. Работеле доста креативно, вложиле многу труд и учениците и наставниците. Но можам да забележам дека голема поддршка имаше во некои училишта и од директорите. И тоа е за поздравување. Доста воиграност, екипно, но се одделува и поединци кои беа доста талентирани, креативци во секој поглед. Расте квалитетот, да. Доаѓаат, сакам да кажам, најдобрите. Најдобрите. Тие сами меѓу себе најверојатно се оценуваат. Задоволни од наградите и учеството на фестивалот беа и учениците, со очекување да бидат меѓу најдобрите. Донекаде очекувавме, бидејќи е многу добра драмата, текстот е убав. Очекувавме, ама можеше и мислевме дека е од поубавите места и за Гран При, тоа се надевавме. Најдобрите на детскиот драмски фестивал добија и награди. Уметнички слики изработени од ученици кои ја посетуваат ликовната школа под менторство на магистер Александра Димитрова, а што работи во состав на Центарот за култура Бели мугри. Учениците уметници имаа чест сами да им ги врачат своите дела како награди на победниците на фестивалот.